Туни Станковски 4 години преку социјално предприемништво работи како председател на Сдруженијето Љубезност. Ова сдружение секоја сабота кај споменикот на мајка Тереза им обезбедува топол оброк на бездомниците кои се наоѓаат во овој дел од градот. Освен хуманитарната помош, решивме да отвориме центар за социјална и професионална реинтеграција, се со цел да овие наши штитеници, да ги кажам, да можат да се реинтегрират во општеството, да се стекнат со соодветни знаења во областа на градежништвото, во областа на некој занает, се со цел да можат сами да допринесуваат за своите семејства. Ирина Јановска од Сдруженијето за социјални иновации Арно вели дека на младите им држат часови за готвење и ги мотивираат за во иднина да може самите да отворат и бизнис во угостителството. Средствата кои што ги остваруваме од продажбата на вакви часови за готвење ги инвестираме во обуки за овие млади, во градење на нивната мотивација. И сега таа идеја прерасна во нешто поголемо, за кое што се уште собираме фондови, сакаме да отвориме камионче за храна, кое што ќе заврши продажба на здрави оброци. Јован Пековски, универзитетски професор, вели дека е необходна стратегија и пристап за зајакнување на социјалното предприемништво, особено кај ризичните групи. Како што вели и координаторката Барбара Садовска, овој проект ќе помогне и за растот на економијата и за стандардот на граѓаните. Пари за да се почне бизнисот, со други зборови постојат мерки, но за социјалното предприемништво необходно е да се донесе закон во кој што ќе се уреди областта, ќе се дадат можности и оние ризични групи кои пазарот на труд не ги препознава да бидат дел и да бидат поддржани за да бидат конкурентни. Овој проект го реализираме заедно со Министерството за труд и социјална политика за да подготвиме рамка за социјално предприемништво кое ќе ги опфати младите и ќе им овозможи да станат предприемачи. Инаку во Европа има 2 милиони социјални предпријатија со 13 милиони вработени, додека во Македонија овој проект се уште е во фаза на оформување.